Почна со работа првиот приватен ветерен парк во Македонија, Богословец. Проектот вреден 61 милион евра е на германскиот холдинг Green for Growth Fund, а развиен од Тор Импекс и може да се пофали со капацитет од 36 мегавати, способен да напојува со електрична енергија над 20.000 домаќинства годишно. Во употреба паркот го пушти евроамбасадорот во Македонија, Дейвид Гир. The Western Balkans, of course, has huge natural advantages. Западниот Балкан има големи природни предности во делот на ветерна, хидро и соларна енергија и огромни можности за приватни инвестиции, надополнувајќи ги и надминувајќи ги инвестициите од Европската Унија и останатите партнери. Овој проект ќе ги намали емисиите на јаглерод диоксид за 800.000 тони годишно и ќе обезбеди чиста енергија за 20.000 домаќинства. За проектот говореше и заменик амбасадорот на Германија во Македонија, Ото Граф. And I would like to mention the Bogdanci wind farm, which was Оваа приватна инвестиција покажува дека инвестиции во обновливи извори на енергија не секогаш се возможни само со јавни финансии и со државна поддршка, туку многу добро се возможни како приватни иницијативи и како бизнис и сметаме дека овој проект е огромен чекор напред. За инвестицијата детали изнесе претседавачот на бордот на директори на Green for Growth Fund, Кристофер Ноулс. I'm saying we, speaking as the chairman of the Велам ние, како претседател на Green for Growth Fund, кој се смета себеси за составен дел на регионот и просперитетот на Северна Македонија. Овој фонд е влијателно инвестициско средство кое е активно на Балканот веќе 15 години. За тоа време изгради блиска врска со целиот регион за поддршка на развојот на чиста енергија и климатските активности.